Манастирот бил обновен и кон средината на 17-тиот век го доживеал својот процвет. Тогаш манастирот бил посетен од познатиот турски патописец Евлија Челебија, кој што кажува дека манастирот бил стар, но за гостите имало подготвено постели и покривки од стари свилени и злато ткаени платна, и дека гостите биле пречекувани со достоинство и со почести. Убавината и авторитетот на Осоговскиот манастир низ вековите привлекувал многу видни луѓе, кралеви, цареви, војводи и други, кои што го посетувале манастирот и богато го дарувале. Во овој манастир, како и во Лесновскиот, живееле и работеле голем број монаси кои покрај другото пишувале и препишувале книги. Овде најверојатно се напишани житието и службата на свети Јоаким Осоговски. Во 14. век во овој манастир го започнал монашкиот живот и познатиот средновековен писател Исаија Старец, познат како Исаија Серски, автор на преводот на Дионисиј Аеропагит со предговор, во кој што се изнесуваат тешкотиите при преведувањето на црковните книги од грчки на словенски јазик и страдањето на христијанското население по жестоката Маричка битка од 1371 година. Овде, во 16. век, работел книжевникот Онуфри Сарандопорски, кој што го напишал житието на Григорий Омирицки. Во овој манастир е напишан и познатиот Сарандопорски летопис, во кој што се изнесени разни историски податоци, како за манастирот, така и за животот и борбата на јужнословенските народи. Пишувањето и препишувањето книги во Осоговскиот манастир придонесло да се формира богата манастирска библиотека која не е зачувана. Од оваа манастирска библиотека води потекло празничниот минеј од 13. век, што сега се чува во Софиската народна библиотека под број 113. Во овој ракопис се зачувани најстарата служба на свети Јоаким Осоговски, една оригинална поетска творба од свети Климент Охридски. Од тука потекнува и Евангелието број 1338 од старата збирка на Народната библиотека во Белград и други. Поради разните обновувања на манастирот, особено по големите обнови во минатиот век, не е зачуван неговиот постар живопис во кој што може да се види ликот на свети Јоаким Осоговски. Меѓутоа, манастирскиот комплекс посветен на свети Јоаким Осоговски, почнувајќи од 12. век, бил основно светилиште на неговиот култ, така што ликот на свети Јоаким Осоговски брзо се проширил по фреските на нашите цркви и манастири, особено во Кратовско, Криво Паланечко, Кумановско и други. Најстар, засега познат, зачуван портрет на свети Јоаким Осоговски се среќава во живописот на црквата свети Ѓорги во Старо Нагоричане, Кумановско, завршен во 1380 година. Овде, свети Јоаким Осоговски е насликан заедно со свети Прохорчински. Двете фигури на пустиножителите се представени во првата зона на западниот зид на нартекстот на неговата јужна половина кај влезната врата во манастирската црква. Насликани се во цел раз, обкружени со поширока група на угледни игуменски монаси како единствени представници на локалниот култ. Свети Јоаким Осоговски е насликан со монашка облека, со крз во раката. Интересно за одбележување е тоа што сите сигнатури во оваа црква се испишани со грчки букви. Само оние на свети Јоаким Осоговски и на свети Прохорчински се на словенски. Овде свети Јоаким Осоговски е насликан со црвеникова, темна брада и мустаки, кои тукушто почнале да белеат. Следниот значаен споменик, каде што е насликан свети Јоаким Осоговски, е Лесновскиот манастир, живописан во 1345. До 1346. година, каде што се наоѓаат портретите на другите македонски пустиножители, свети Гаврил Лесновски и свети Прохор Пчински. Убава слика на свети Јоаким Осоговски се наоѓа во црквата свети Никола, кај село Псача, Криво Паланечко. Живописот на споменикот датира меѓу 1365. И 1368. година. Свети Јоаким Осоговски е насликан на северната страна од југозападниот столб. Во раката држи свиток со следната содржина.
Prijdete, čeda, i poslušajte ve mene, da ve naučam vo stravot gospodov. Следниот споменик каде што е застапен ликот на свети Јоаким Осоговски е црквата свети Јован Богослов, кај Тјустен дил, позната како Земенски манастир, живописен во текот на 14. век. Кон крајот на 17. и 18. век, појавата на македонските светители пустиножители се проречува, но затоа пак во втората половина на 19. век, во периодот на македонската преродба, се наголемува и скоро во сите поглавни македонски цркви, се застапени македонските светители и пустиножители, меѓу кои свети Јоаким Осоговски, Сарандопорски. Во народната традиција од Криво Паланечкиот крај постојат повеќе преданија и легенди во врска со животот на свети Јоаким Осоговски, неговиот манастир и неговите мошти. Преданијата и легендите за животот и чудата на свети Јоаким Осоговски во повеќето случаи се базираат врз основа на писменото житие на свети Јоаким Осоговски, изнесени во разни верзии. Во преданијата се зборува за доаѓањето на свети Јоаким во Осоговијата и тие тука завршуваат, а во легендите се изнесени чудата на свети Јоакима по неговото доаѓање на овие простори. Околу моштите на свети Јоаким има повеќе легенди за нивно крадење. Така, постои легенда во повеќе варианти за нивно крадење од страна на турци. Поточно во легендата се кажува како султанот престоивал во Крива Паланка и откако слушнал за чудата на светецот, го посетил манастирот и украл една рака од моштите, но веднаш се парализирал и откако ја вратил назад, се отпуштил. Како благодарност, султанот поставил мермерен столб во кругот на манастирот како негов заштитен знак, за да не биде претворен во джамија или разурнат и ограбен. Мермерниот столб се уште се наоѓа во дворот на манастирот. Има и други преданија во врска со моштите, во кои се кажува дека моштите на светецот биле пренесени во Јаш, Романија, за да не паднат во раците на турците. Или пак друга легенда, во која се вели дека лажно се протурила вест како да се пренесени во Јаш, а всушност останали во манастирот. А и во житието се кажува дека нема сила што ќе ги помести моштите и разур на манастирот, бидејќи самиот светец е и заштитник на манастирот. Другите легенди се однесуваат околу чудотворната моќ на моштите и манастирот, а тоа со е оздравување на болни, донесување помош и среќа, ако се помолиш пред светецот во манастирот и друго. Обично, легендите настануваат континуирано во поранешните времиња и денес на соборот, што величествено се држи на 28. и 29. август, на денот посветен на свети Јоаким Осоговски. На тој ден се собира мноштво народ од Крива Паланки од околината, од Кратовско, Кочанско, Штипско, Струмичко, Врајнско, Босилеградско, Лесновачко и од други места од Македонија, Србија, па дури од подалечните места, за да му се поклонат на светецот, побараат негова помош и благослов, како за здравје, така и за среќа и успех во работата. Амин.